Почитувани читатели на Плус Инфо и вие што го следите каналот на YouTube на Плус Инфо. Пред малку го завршив мојот разговор со Мустафа Хрилаки, висшиот јавен обвинител, кој е ѕвезда овие денови, можеби не по своја волја, но така се наредија работите. Тој е суспендиран, под истрага е и ја користи можноста и нашата покана да каже многу нешта за состојбите во неговата институција, во јавното обвинителство и во правосудството воопшто. Господине Хрилаки, рековте дека 10 луѓе владеат со јавнообвинителската сфера, повеќето од поранешното САЈО, и таа група ја нарековте со еден тврд збор мафија во обвинителската сфера. Останувате на тоа? Останувам на тоа и можам тоа да го докажам и го тврдам тоа дека тоа е група на луѓе кои што функционираат. Нивниот начин на функционирање наликува на мафијашко функционирање. Почитувани гледачи, во разговорот разговаравме отворено, директно, без ракавици, со име и презиме за сите овие луѓе, за нивните врски и за тоа што тие прават и какво зло му нанесуваат на македонското правосудство, поради што довербата на граѓаните во правосудниот систем е 2%, како што вели Хрилаки. Утре, 24 јануари, петок, во 9 часот, отворете Плус Инфо, ќе го најдете овој разговор, ќе пристапите кон каналот на YouTube и мислам дека ќе бидете задоволни и ќе ве фрлиме во сериозна мисла за тоа во какво општество живееме, какво правосудство имаме и како воопшто да го промениме.